Првата задача на господинот Савески ќе биде токму тоа. Да го постави уште на самиот почеток јавното обвинителство како целосна организација да почива на темелите на интегритет, но тој нема избор освен да најави безкомпромисна борба против криминалот и корупцијата, против сите можни видови на влијанија. Ако се зголемат трошоците на компаниите, не само на енергенсите, него ако се прелеи врз останатите суровини и други трошоци кои што ќе ги имаат, ќе мора да тражат начин за да си ја зачуваат добивката, да го префрлаат тоа врз продажните цени. Значи, ако се политиките така насочени да ја намалуваат инфлацијата, не може да во исто време и да го зголемуваат економскиот раст, токму поради повисоките каматни стапки. Се соочуваме со страшни трагедии како резултат на сето ова. Тргување со влијанија, корупција, неисполнување на своите работни обврски, непочитување на законите. Оти не можете да сокриете нечитање. Тоа се гледа во зборувањето, во обноската. Невоспитувањето, општо, необразованието и нечитањето се многу видливи категории, не се кријат. Следите тренинка во продолжение. Војната се разгорува, нафтата вртоглаво расте. Ескалацијата може наскоро да се претвори во економско-финансиска криза. Весна Георгиева Свартинов е универзитетски професор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, која подолг период ги следи глобалните зависности на економските и финансиски текови во услови на криза. Добре дојдовте во емисијата. Добре ве најдов, благодарам на поканата. Професорке, на што се должат овие и како гледате на овие перманентни кризи на глобално ниво и колку можеме да ги насетиме претходно, да интервенираме многу порано? Вака, светската економија години наназад, да не кажам од секогаш, се соочува со кризи. Меѓутоа, последниве години, како да се тие се позачестени и потекнуваат од различни извори. Ако почнеме од глобалната финансиска криза 2008 година, па должничката криза во еврозоната, па преку пандемијата, војната во Украина, енергетската криза, да не ги заборавиме и оние тензии помеѓу големите политички сили, па еве се до денешната ситуација, војната во Блискиот Исток, на некој начин ние добиваме една поинаква представа дека светската економија едноставно е се во понеизвестна средина и дека е погодена од шокови од различна природа, од геополитички, финансиски, од енергетски па до здравствени. Затоа веќе мора да размислуваме на малку поинаков начин, да едноставно сватиме дека овие кризи можеби веќе не се исклучок, туку представуваат и правило и од тука натака да превземаме соодветни мерки, да бидеме поподготвени и поотпорни за некои си кризи кои што можеби ќе ни се случат во иднина. Какви би може да бидат, ако на подолг рок трае кризата, да бидат економско-финансиските импликации? Вака, значи, војната во Блискиот Исток во моментот секако видовме нема само безбедносен и политички ефект, него има економски ефект и веднаш се почувствува. Ова е особено значајно бидејќи ова е регион кој што е клучен за снабдување на светската економија со нафта и со газ. И неминовно е, ако има конфликт во ваков регион и војна во случајов, дека ќе дојде до дестабилизација на пазарите. Прво поради неизвестност и страв дека ќе дојде до намалување на понудата. Ако се намалува понудата, веднаш знаеме дека се зголемува цената. Така што со порастот на цената на енергенсите, засега се уште нема прелевање врз останатите цени, бидејќи е краток периодот. Меѓутоа, ако потрае подолго време, неминовно е дека ќе се пренесе и врз останатите цени, како што беше ситуацијата со војната во Украина пред неколку години, бидејќи знаеме дека нафтата е главен ресурс во речиси сите економски активности, почнувајќи од транспортот, производство, логистика и понатаму е неминовно до компаниите сакаат ова да го префрлат, тоест мораат, не сакаат врз повисоките продажни цени. Дали тоа значи дека заливските бомби всушност ќе нарушат економската рамнотежа
да дојде до енормно зголемување на цените и на нафтата, и на енергенсите? Сето тоа ќе зависи, мислам дека во овој момент не знам дали некој со сигурност би можел да го каже. Поедноставно е да зборуваме за сценарија и врз основа на тие сценарија да дадеме одговор. Ако, например, земеме едно најоптимистичко сценарио, дека ова ќе трае неколку недели, колку веќе време сега има, кој ден е денес, не знам, од почетокот на војната до некој месец. Во тој случај повеќе порастот на цената не е од недостиг на нафта, туку од страв дека ќе има намалување на понудата. И се уште не може да дојде до прелевање врз останатите цени, останатите цени во економијата и инфлација. Меѓутоа, ако планираме некое си второ сценарио, да ова потрае подолго време, во тој случај неминовно дека како со војната во Украина енергетската криза ќе дојде до прелевање врз останатите цени во економијата и до нов еден инфлаторен бран и нормално после следи монетарната политика со тоа што ги се зголемуваат каматните стапки, како што и бевме сведоци пред некоја година, односно рестриктивна монетарна политика, која што уште поголеми проблеми прави бидејќи се зголемуваат и трошоците на финансирањето. Сега како трето некое сценарио, доколку тоа би ескалирало, па би зафатило можеби и поголем регион и трае подолго време, секако дека веќе ќе бидат можеби и поголеми последиците од претходната ситуација која што пред некоја година ја имавме. Земите неминовно во тогаш се трудат да најдат нови извори за енергија од нови добавувачи, меѓутоа тоа не оди така едноставно да се најдат нови транспортни рути, да се склучат нови договори и тек тогаш веќе можеме да зборуваме за ова вие што го кажавте, колку може да дојде до промена во глобалната економија. Меѓутоа за сега со оваа ситуација сметам дека конкретен одговор не би можел никој да даде. Како глобалните движења и овој конфликт ќе се одрази врз Македонија? Врз Македонија директно не може да се одрази, бидејќи немаме ние некои трговски врски со Иран, имаме регистриран некој мал увоз. Индиректно, што од прилика горе-доле сите го кажавме овие денови, индиректно преку глобалните пазари, односно преку цената на нафтата. И се почувствува тоа, нели, деновиве. Така што за сега немаме пораст на останатите цени, значи дојде само до пораст на цената на нафтата. Инфлацијата ја држиме некаде под контрола, таа и се намалуваше од периодот на енергетската криза која што имавме, нели, како во овие години таа одеше надолу и надолу, се релаксираше монетарната политика, но ние не сме да заборавиме дека само пред неколку години имавме и двоцифрени стапки на инфлација. И од тука е стравот да не се соочиме пак со сценариото на увозна инфлација, поради таа енергетска зависност. Сега за сега јас не би очекувала дека ќе има промени во монетарната политика, некаде 4% сега мислам каматната стапка на благајничките записи на Народната банка и дека ќе има тука некои промени, но секако дека не е исклучено и кај нас, како и во еврозоната, бидејќи ние не водиме целосно независна монетарна политика со Европската централна банка поради фиксниот курс на денарот во однос на еврото, дека ако ситуацијата стане на второ или трето сценарио и инфлацијата ескалира, дека повторно ќе се соочиме со истата ситуација од пред неколку години, повторно со рестриктивна монетарна политика. И тука би ја додала и побарувачката. Може би ова е се уште рано, но може би ќе се одрази на побарувачката, бидејќи нели ние обично кога сме во ситуација на неизвестност ги одложуваме купувањата, барем оние што не се во моментот потребни. Но секако дека на подолг рок, доколку се случи инфлација, тие како ќе се намалат. Од друга страна, ако се зголемат трошоците на компаниите, не само на енергенсите, него ако се прелеи врз останатите суровини и други трошоци кои што ќе ги имаат, ќе мораат да тражат начин за да се ја зачуваат добивката, да го префрлаат тоа врз продажните цени. Поради повисоките кредити, ако сега зборуваме за некое полошо сценарио да дојде до пораст на каматните стапки, компаниите ќе ги одложат инвестициите,
автоматски на тоа ќе се пролонгираат некои нови вработувања и на крајот на денот ќе дојде до пат на економскиот раст. Значи ова е еден цел синџир кој што започнува прво со пораст на цената на нафтата, па понатаму ако потрае подолго време се прелева врз останатите цени, па доаѓа до инфлација, веќе ако има зголемување на општото ниво на цените, па пораст на каматни стапки, пролонгирање на инвестиции, можен пат на вработеноста и на крајот пат на економскиот раст и можеби најтешката состојба во економијата стагфлацијата, бидејќи е најтешко за монетарната политика да се бори со неа, бидејќи не може во исто време да се намалува инфлацијата, да се држи под контрола и да се поттикнува економскиот раст. Следите трин гостинка во емисијата Весна Георгиева, професор на Штипскиот универзитет. Господи Георгиева, сметате ли дека се неопходни, потребни во овој момент поробусни владини мерки во однос на за да се спречи евентуалната економска експлозија што веројатно би можела да се случи ако кризата трае подолго? Секако да. Значи ние и покрај тоа што сме мала земја сме отворена, ние сме секако чувствителни на сите ситуации кои што се случуваат околу нас и затоа веќе бевме сведоци со минатите, значи кризи оние кои што ги спомнав на почетокот. Така што најпрво е многу битно да се има стабилни јавни финанси, односно стабилен буџет, јавен долг кој што е под контрола, бидејќи само на таков начин државата полесно ќе може да помогне, да ги поддржи компаниите, да ги поддржи граѓаните на релевантните категории. Второ, оно што е многу битно е да имаме диверзифициран извозен сектор. Тоа е нешто на тоа што треба да работиме. Ние најголем дел од извозот ни е насочен кон земјите од Европската Унија, пред се Германија. И секогаш сме зависни дали случајно тамо ќе настане некоја ситуација на криза, на проблем, за да не случајно се намали побарувачката на нашите производи. Сметате ли дека високите приходи од ДДВ и акцизите од потрошувачката на нафтените деривати еднократно и позитивно ќе влие врз буџетските приходи? Па видите, една од начините сега за да се намали, да кажеме, ударот врз граѓаните е да се намали ДДВ-то и акцизите, да се дадат субвенции на земјоделци, на транспортни компании, за да тие директно не ги префрлаат трошоците врз повисоките цени, па и ние да го почувствуваме. Како и да се ограничат некои маржи на трговски маржи на енергетските компании. Кој во вакви околности на криза најмногу профитира, а други губат? Поголем дел губат секако да. Во услови на криза секако дека добиваат земјите кои што се извознички на нафта. Нормално се зголемува цената на нафтата и тие добиваат приходи. Секако дека добиваат енергетските компании, но и оние компании кои што се занимаваат со обновливи извори, едносно вложуваат во обновливи извори на енергија. Но има и една друга ситуација која што на ниво на компанија, дека тие едноставно некои компании кои што се финансиски стабилни може дури да извлечат и корист од кризата. Бидејќи знаеме во услови на криза може некоја компанија да пропадне, да се продава по поевтина цена, на финансиските пазари може да опаднат средствата и таа што е финансиски стабилна, има такви примери низ историјата, значи да купи компанија, да купи поевтини харти од вредност и да искористи. И затоа се вели дека кризите едноставно може би да носат и профит за оние кои што во моментот имаат можност тоа да го искористат. Може ли како инфлацијата да се држи под контрола во ситуација на релативно низок економски раст? Видите, ние ако зборуваме за Македонија, ние не можеме да водиме независна прво монетарна политика. Ние сме врзани, нашиот девизен курс е врзан со еврото. Автоматски на тоа ние мора да ги следиме политиките кои што ги носи Европската централна банка, така да тука малце нас не се рацете врзани.
некогаш може и да не бидеме ние во исти циклус со земјите од еврозоната, а да водиме рестриктивна или експанзивна монетарна политика, затоа што во моментот поинаку не можеме. Но секако дека економскиот раст и инфлацијата секогаш се спротивно корелирани. Значи, ако се политиките така насочени да ја намалуваат инфлацијата, не може да во исто време и да го зголемуваат економскиот раст, токму поради повисоките каматни стапки. Каква е финансиската отпорност од евентуалните нови ценовни шокови? Во Македонија, дали имаме финансиска отпорност? Да. Па сметам дека ние веќе поминавме една таква ситуација со војната во Украина и тоа може да ни биде нас пример. Кога во периодот на порастот на тој енергетски шок кој што ние го доживеавме, дојде до прилагодување. Најпрво дојде до прилагодување во еврозоната, затоа што едноставно тие најдоа нови извори на добавувачи, нели веќе не набавуваат толку газ од Русија, повеќе се свртеа кон газ од Норвешка, природен газ од Катар, мислам, и од САД, така да тука се стабилизираше пазарот. Обично ваквите кризи за некое време се наоѓа алтернатива и се стабилизираат. Кај нас во моментот и во тој период се правеше нели кампањи за штедење, меѓутоа мислам дека нашиот мотив за штедење беше повеќе високите цени на струјата. Така да се компензира пазарот, меѓутоа сепак е потребно е време. А лесно сме адаптибилни на состојбата? Дали знаеме и умееме да се прилагодиме на ваква една криза? Ако го земеме искуството од претходните кризи, релативно ние и добро некако поминавме. Мислам, не добро, него не беше нешто многу различно од тоа што всушност се случуваше во земјите од еврозоната. Можеби најлесно беше 2008 година со кризата во банкарскиот сектор. Тогаш се сеќавам, јас многу одамна имав една статија напишано добрите страни на неразвиеноста. Тоа значеше дека не бевме многу тука погодени во банкарскиот сектор, бидејќи и немавме толку поврзаност со тие глобални банки, со банките во САД, па не се осети толку таа криза. Но неминовно, како што повеќе се отвараме, така сме повеќе склони на шокови. И мора да знаеме дека едноставно ние не може да влијаеме на тие шокови, на таа геополитика, но едноставно да тражиме начин како да бидеме поотпорни на следни шокови. И битна е тука секако енергетската голема зависност. Ние сме презависни од увоз на енергенси, така што мора да правиме напори да вложуваме повеќе во домашно производство, во обновливи извори, како што е ветер, сонце, имаме многу сончеви денови, така да мислам дека тука треба да направиме повеќе напори за да не бидеме вака изложени на вакви ситуации, некои идни кои што можат да се случат, а веќе гледаме, како што и почнавме, дека стануваат повеќе правило отколку исклучок. Благодарам за гостувањето. Весна Георгиева Свартинов, професорка на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Мислам дека покритично и поголема недоверба постои во работењето на јавното обвинителство, отколку во судовите. Во судовите работата е јавна, таму се знае исто така дека постојат влијанија, тргување со влијанија на предмети како ќе се решаваат. Меѓутоа голем застој и чување на предметите, одолговлекување на постапките се случуваше во јавното обвинителство. Ние пред години направивме едно истражување кое што се викаше Поглед од внатре, каде што пријавите кои што Министерството за внатрешни ги доставило до обвинителството за коруптивни кривични дела, многу мал број најдовме во судовите по период од 3 години. Високи очекувања за новиот јавен обвинител наспроти ниската доверба во македонскиот правосуден систем. Неделова избран новиот државен јавен обвинител Ненад Савевски. Гостин во ово издание на Тренинг е универзитетскиот професор, екс-председателка на Transparency
International неодамна се врати од Виена како декан на Академијата за антикорупција. Добре заслаѓена Тасева. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Господја Тасева, што ќе биде прв тест за новиот јавен обвинител во ситуација на големи очекувања наспроти урнисаната доверба кај граѓаните во однос на функционирањето на македонскиот правосуден систем? Очекувањата се големи, навистина, затоа што долго време се соочуваме со една состојба на јавно обвинителство кое што не успеа да одговори на својата задача која што е поставена и согласно уставот и согласно законите, а тоа е да обезбеди борба против криминалот и владење на правото од тој аспект. Многу ниската недоверба која што граѓаните ја искажаа во јавното обвинителство, како и што проблемите за кои што во поделни истражувања самите обвинители ги искажаа дека постојат внатре кога станува збор за влијанија и за влијанија на начинот на нивното работење, но и на недоволното етичко работење и интегритет на јавните обвинители. Мислам дека првата задача на господинот Савески ќе биде токму тоа. Да го постави уште на самиот почеток јавното обвинителство како целосна организација да почива на темелите на интегритет, на отчетност, одговорност во своето работење. Значи да се воспостават јасни критериуми според кои ќе се оценува и работењето и ефикасноста, меѓутоа и како ќе се оценува или ќе се обезбеди интегритетот внатре во самата институција. Значи, мора да ја зајакне довербата во јавното обвинителство, во јавноста, со самото тоа што ќе се стави јасно на знаење дека од денеска понатаму обвинителството ќе функционира поинаку. Во изминатиот период бевме сведоци дека голем број на судски предмети се држаа во фиока. Правдата беше бавна. Голема недоверба во однос на правораздавањето. Колку време и како би можело да се врати таа доверба, урнисана доверба во вакви околности, во ситуација кога постојано се зборува за политичко влијание врз судиите и обвинителите? Да, различно е кога зборуваме за работата на судовите и работата на јавните обвинителства. Мислам дека покритично и поголема недоверба постои во работењето на јавното обвинителство, отколку во судовите. Во судовите работата е јавна, таму се знае исто така дека постојат влијанија, тргување со влијанија, влијанија на предмети како ќе се решаваат. Меѓутоа голем застој и чување на предметите, одолговлекување на постапките се случуваше во јавното обвинителство. Ние пред години направивме едно истражување кое што се викаше Поглед од внатре, каде што пријавите кои што Министерството за внатрешни ги доставило до обвинителството за коруптивни кривични дела, многу мал број најдовме во судовите по период од 3 години. Значи, одолговлекување на предистражните постапки, одолговлекување на истрагите, менување на обвиненијата. Сето тоа се ситуации кои што влијаат на работењето на, односно на довербата во јавното обвинителство, а и целосно во довербата во целиот правосуден систем. Затоа што граѓаните исто така можеби и не прават до крај разлика ако предметот не излегол на виделина или не бил пресуден, дека проблемот е само во јавното обвинителство. Во вакви околности, како што и вие зборувате, дали е возможно Савевски да влезе во директна пресметка во делот на бескомпромисната битка со корупцијата? Мислам дека нема друг избор. Тој едноставно нема друг избор. Савески, ако сака, тоа се големи очекувања,
тој треба да биде и реален и веќе е, според тоа што го видов во неговото интервју, дека не може да се бори со висока корупција или со скап криминал без доволно ресурси. Значи, но тој нема избор освен да најави безкомпромисна борба против криминалот и корупцијата, против сите можни видови на влијанија на работењето на јавното обвинителство и да застане да се одбрани интегритетот и во работењето на јавното обвинителство. Затоа што само на тој начин ќе може и да ја оствари својата улога, својата функција. Сметате ли дека конечно ќе се процесуираат, например, предмети поврзани со злоупотреба на функцијата, сомнителни тендери во изминативе месеци, години бевме сведоци на одлевање на голем број на голема сума на државни средства под сомнителни околности, било во тендери, местење и така натаму. Тука веќе работата не зависи само од јавниот обвинител, кога ние гледаме што се случува со измените во кривичниот законник, каде што се менуваат одредбите од кривичниот законник кои што се однесуваат токму на овие кривични дела. Злоупотреби на службената положба при јавни набавки, односно се намалува степенот на одговорност на носителите на функции на луѓето кои што се вработени во јавната администрација. И ако законодавецот постојано го менува законот да на некој начин овозможува таков тип на криминални действија да се дури да се едноставно да се остават без никаква реперкусија, затоа што некои од нив се веќе застарени, иако се наоѓаат во јавното обвинителство. И сега ќе видиме, се надевам дека ќе бидат доволно транспарентни да кажат јавно колку или колкав степен и каков тип на кривични дела едноставно ќе отпаднат од потребата да се постапува по нив поради измените на кривичниот законник, затоа што на тој начин ќе се знае јасно дека одговорноста за непроцесирањето не е во јавното обвинителство, туку некаде на друго место. И тоа ќе биде дел од работата на јавниот обвинител да разграничи, да каже јасно што, каква состојба ќе најде, каков тип на кривични дела ќе има во процесирање, што ќе се случи со оние кои што ќе треба да се отфрлат или да застарат како резултат на измените во кривичниот законник, колку дела се водени предолго истрагите и така натаму, затоа што тој и заради себе ќе мора на почетокот да направи една добра рекапитулација, еден добар увид во целата состојба и да знаеме сите од каде ќе почне. Во време на дигитализација и понатаму доказите се прибираат во писмена форма, не се достапни важни бази на податоци. Кој зошто се плаши од транспарентноста? Знаете, тоа беше дело исто така од моето укажување во јавната дебата која што ја имавме во собранието пред 2-3 дена, дека со овој така наречен нов закон, воопшто не станува збор за нов закон за јавното обвинителство, тоа е само номотехнички затоа што се менувале 30% од постоечкиот. Сметате ли дека помалку е хендикеп, за било кој говорам, државен обвинител, вклучувајќи го и изборот на Савевски, што неговиот избор всушност се прави со просто мнозинство наместо она што се предлагаше со квалификувано, за да се има и поголема тежина во изборот. Ева и во изборот, кога станува збори на новиот државен обвинител, опозицијата остана воздржана, а Савевски вели, меѓу другото, дека тоа не го чувствува како своевиден товар. Подобро би било да се обезбеди поголема поддршка за јавниот обвинител, дури и да се оди во моделот за избор по пат на гласање, например, на сите јавни обвинители, како што се прави тоа за обвинителот за организиран криминал.
Подобро исто така би бил и моделот на квалификувано мнозинство во собранието, затоа што ќе му се даде поголема тежина, поголемо значење и може би поголема заштита од влијанија. Не е добро што уште пред самото постигнување во таа функција има политизација и оградување, предскажувања дека ќе се смета однапред дека ќе се штитат интереси на одредени политички структури. Мислам дека треба да се остави јавниот обвинител да почне со работењето, за да можеме после одредено време да коментираме и да зборуваме за тоа како го поставил своето работење и каков тип на јавно обвинителска организација ќе гради. Како до брзи и независни истраги? Брзината на истрагите или предистрагите. Јас би рекла дека тука доста време се задржуваат предметите во предистражните постапки, кои што воопшто не се ни јавни. Тука ни не знаеме колку долго и траат предистрагите за одредени предмети, да се дојде до состојба да се отпочне формално и истрага. Тоа сето е врзано со ова што го зборуваме модернизација и дигитализација. Во денешно време, кога во светот јавните обвинители и судиите користат вештачка интелигенција во почетокот на нивните анализи, што значи користат електронски информации, електронски докази, ние се уште зборуваме за обезбедување на доказите по пат на праќање писма, по пат на увиди во документи, во хартија, кое што треба да се собере, да се прочита, да се изанализира, а се повеќе криминалот, дури оној кој што не е организиран, е транснационален. Значи, се случува преку границите на повеќе држави, дали во однос на действијата за кривичното дело или за тоа каде ќе се најдат приносите од тоа кривично дело. Капиталот стекнат по пат на тоа, затоа што обвинителите покрај другото имаат обврска со паралелно со кривичната да започнат и финансиска истрага. Значи, сите тие работи, ако ние останеме вака да работиме со собирање на податоци, на докази по пат на писма и во хартиена форма, се побавни ќе ни бидат истрагите, затоа што се повеќе верувам дека ќе мораме доказите да ги бараме можеби и надвор од границите на нашата држава. Слаѓана Тасева, гостинка во ТВ магазинот Тренинг вечерва. Господја Тасева, изминатиот период сведоци сме на системски пропусти, слабости, почнувајќи од последната најголема трагедија која ни се случи, тоа е Кочанската трагедија. И потоа модуларната болница, Дурмотурс и да не ги набројам останатите. Дали овие системски пропусти, слабости се резултат на нефункционалноста на институциите, длабоката држава, корупцијата која веројатно е во некаква спрега помеѓу политичките елити, бизнес влијанијата и одредени структури кои што се во интерес, во меѓусебен интерес? Значи, тука не може да се одвои ниту едно. Сите заедно делуваат на ваквата состојба, на нефункционална, создавање на нефункционална држава и на системски слабости. Ние зборувавме уште пред неколку години за заробена држава. Значи, држава во која што интересите се најважни. Интересот личен, партиски, интересот на определена група, на определена компанија, на определена политика или на определен поединец, влијателен, кој што има врски, конекции со некоја од другите групи, надвладува пред законот и пред јавниот интерес. Значи, тука имаме ситуација, во сите овие случаи, мене ми е жал за сите случаи, викендов бев и во Кочани, затоа што голем дел од својот живот го поминав таму и на некој начин чувствував потреба да бидам таму. Се соочуваме со страшни трагедии како резултат на сето ова.
тргување со влијанија, корупција, неисполнување на своите работни обврски, непочитување на законите, неказнивоста, тргувањето со влијанија. Сето тоа стана начин на живот. Тоа стана систем, за разлика од системот кој што не функционира. И тоа носи вакви ситуации на трагедии. Значи, ако имаш ти институции, еве и полицијата, која што има конкретно определени законски обврски кои што не се спроведени до крај, или службите за обезбедување, или издавањето дозволи за работа, непочитување на стандардите за противпожарна заштита. Значи, сето тоа, ако имаме ние нормална функционална држава, треба редовно да се следи, да се контролира. Дали финансиската зависност создава дополнителна главоболка кај обвинителите и судиите? Финансиската зависност, законот, например, гарантира финансиска независност за судиите и обвинителите. Буџетите да бидат доволно високи. За жал, сега во оваа ситуација, кога велиме дека е необходно да создадеме силна јавно-обвинителска организација, имаме состојба дека нивниот буџет се намалува за повеќе од половина од она што било предвидено во закон минатата година. Значи, се намалува, претходно беше 0,4% од вкупниот буџет на државата, сега е од собраните даноци. А тоа е многу растеглива категорија. Колку ќе се собере данок, и плюс тоа уште стои таму клаузула да се обезбеди равноправна распределба на сите чинители на кои им требаат пари од буџетот, и тоа ќе го прави министерот за финансии. Значи, тука немаме никаква предвидливост на ресурсите со кои ќе располага јавниот обвинител во текот на една година. Колку даноци ќе се соберат и колку тоа ќе му биде дадено, за да може да спроведе, еве, например, квалитетни истраги. Една добра финансиска истрага чини пари. Една добра форензичка, било каква истрага, исто така чини пари. Сите оние постапки кои што се спроведуваат во судска медицина, исто така треба да се плаќаат. Значи, сето тоа треба да се финансира, вклучително ако сакаме да зборуваме за градење на IT системи, на системи за интероперабилност или за пристап до бази на податоци. Финансиската стабилност за јавното обвинителство е клучна. Не може да се води борба против скап криминал, тоа така го кажа Савески, јас го цитирам, без пари. Значи, без пари не може да водат борба против никаков криминал, а криминалот во последниве години стана многу лукративен. Значи, има многу, како да кажам, средства или фондови кои што се слеваат преку криминални или незаконити действија, за кои што ние немаме ефективна превенција или пак ефективен механизам за да се одземат во соодветни постапки. Каде најчесто се јавуваат ризици од корупција во процесот на креирање на закони? Постојат повеќе начини како се креираат ризици, например и постојање на дискреционите властувања. Исто така е ризик од корупција. Или на недоречености во законите. Или не до крај прецизирани термини, поими во самите закони. Како, например, што да извојам сега како пример, значи, сериозно нарушување на јавниот ред и мир. Тоа е, предпоставувам, треба се земе дефиницијата од Законот за јавен ред и мир. Кога зборуваме термините, сите кои што се употребуваат во законите треба да бидат јасни, недвосмислени, и законите треба да бидат предвидливи, да се избегнуваат одредби како може и треба, да се утврдуваат рокови. Имавме и ситуации каде што постои мерка, не постои рок до кога.
таквата мерка може да се спроведе, а може и да не се спроведува ради определена интенција, потреба. Да не се заврши до крај дисциплинска постапка за издавање на лиценца, затоа што постојат такви многу големи состојби на недоречености во нашите закони, затоа и се воведе обврската да се прави антикорупцијска проверка во законите, што за жал не е направено во новиот закон за јавно обвинителство. На крајот, државата не може да ја реши корупцијата додека самата ја генерира, оцени професорот од правниот факултет Ненад Марковски. Што вие мислите? Па, тука е, што можам да мислам, освен да се согласам. Значи, државата од една страна декларативно се залага за борба против корупција, а од друга страна суштински, фактички, создава услови за корупција. Со сите овие процедури на недоречености во законите, влијанија кои што се прават на различни начини, тргувања со влијанија, нетранспарентни одлуки, состојбите на директни договарања, значи на многу начини државата генерира корупција. Исто така најголем проблем е нефункционирањето. И државата може да создава услови за корупција и преку нефункционирање на институциите, кои што немаат ресурси, кои што немаат капацитет да се справат со или да ја спроведат својата законска надлежност. Да не зборуваме за влијанијата при политичките влијанија, влијанијата во време на избори, ветувањата во време на избори. Имаме многу начини на кои државата, вие рековте државата создава корупција, би рекла повеќе тие што ја водат државата се тие кои што влегуваат во коруптивни практики и создаваат услови за корупција, затоа што државата како еден систем ја водат определени елити во тој момент. И тие се тие кои што носат. Благодарам за гостувањето. Благодарам за поканата. Професор Слаѓана Тасова, екс-председателка на Transparency International Македонија, до неодамна и декан на Академијата за антикорупција во Виена. Значи, Романо Тримари доби 3 награди, тоа се 3 награди годишни, што воопшто може да се добијат во Македонија. Јас сум горда на тоа, но сакав да кажам во контекст на вашето прашање околу тиражи. Тримари е таков каков што е, кога сум го напишала. Мислам, без наградите немаше да доживее ни второ издание, ниту да стекне ваква широка не популарност, туку видливост, би рекла. Значи, наградите се тој фактор што ги придвижуваат нештата. А и во хабитусот на нашите луѓе, на нашиот народ, сметам дека има еден конформизам, дека сакаат промени, ќе ги направи некој друг, не самите, но и ова што претходно го кажав, трупање на долгогодишни незадоволства е нешто што сега го плаќаме долгот. Следите трилинг издание во кое имаме 3 дами. Сите се професионалци во својата сфера. 2 универзитетски професорки и третата писателка, издавач. Овогодишна добитничка на наградата Роман на годината за 2025. Тримари од Оливера Ќорвезировска. Добре дојдовте во емисијата. Благодарам, добре најдов. Господја Ќорвезировска, романот Тримари содржи 3 самостојни приказни за 3 различни жени кои носат исто име, кои, меѓу другото, се соочуваат со проблемот околу грешките кои што ги направиле во текот на животот и се, освен дамите, претпоставам дека грешат и мажите. Без друго, без друго. Овие дами не погрешиле, всушност ликовите сите тримари, туку во моментот на случување на романот грешат. Значи, грешката не е нешто што е направено еднаш, туку романот се занимава со последиците на грешките во моментот на случувањето, а и што е грешка? Грешка
не е некој престап што знаеме дека се случува. Туку грешка е можеби погрешен избор, погрешна одлука. Нема осуда во овој роман воопшто. Кој повеќе се травматизира? Дамите или мажите? Па перспективата на романот е од страна на жените, нели? Гласовите се женски, иако романот го напишав во 3 различни гласа, значи раскажувачки. Едната Марија ја раскажав сезнајно, втората Марија во прво лице ја раскажав и третата ја раскажав во второ лице. И различниот пристап на раскажувањето со различна раскажувачка позиција, мислам дека ги осветлува психологиите на жените од различни аспекти, кога сме блиску до нив, кога можеби сме ние една од тие, или кога зборуваме за некој подалечен човек. Три Мари е роман од нашето време. Ова е своевиден омаж за Славко Јаневски. Да. Ова е омаж на Славко Јаневски, на неговиот познат роман Две Мари, кој што долги години беше и лектирно издание во средните училишта. Романот на Славко Јаневски од 56-та година. Мојот роман не е ремейк, не е продолжување на романот на Славко Јаневски, меѓутоа секако дека тргнувајќи од насловот, а потоа и во други елементи во содржината, еден вид чествување на делото на Славко Јаневски, а преку него и чествување на делата со кои што ние, сегашните македонски писатели, сме израснале. Вашето творештво опфаќа раскази, романи, детска литература. Во кој жанр пред се препознавате? Што најмногу ви лежи? Што преферирате? Најмногу книги имам објавено со раскази, најмногу збирки раскази и долго време сметав оти расказот за возрастни е мојот, како што нарекував метафорично, венчален книжевен жанр. Меѓутоа имам и романи за деца, почнав да пишувам и романи за возрастни. Пишував за деца кога моите деца беа малечки, па мислев дека тоа е само долг на мајчинството. Меѓутоа не би рекла дека е така, бидејќи последнава година почнав повторно да пишувам за деца, иако не бев пишувала 30 години. Не можам да кажам дека венчален жанр ми е расказот, меѓутоа расказот е она што ми било најблиско во процесот на развивање на творечката работа. Последниве години повеќе фокусот ми е на романи за возрастни. Дали имаме книжевност се повеќе, а од друга страна се помалку се чита? Да, таа обратно пропорционалност е евидентна во нашата сфера. Значи имаме голема продукција, издавачка и секаква. Би рекла дека имаме и висок квалитет на книгите што ги продуцираме. Од друга страна проблемот со читањето останува и што е особено видливо од мој аспект, тоа се одразува на општото зборување на луѓето, се одразува во најмалите сегменти од секојдневието. Оти не можете да сокриете нечитање. Тоа се гледа во зборувањето, во обноската. Невоспитувањето, општо, необразованието и нечитањето се многу видливи категории, не се кријат. Зошто се изгуби таа навика да се чита? Дали дигитализацијата го направи своето? Јас не сум од оние возрастни автори кои што сметаат дека се стана погрешно и лошо со дигитализацијата. Не. Луѓето што читаат, што биле научени да читаат на различни начини, читаат и вака и така. Младите генерации подостапно и побрзо им е да читаат електронски, тие се дигитализирани, но никого не ослободува од тоа дека треба да се чита како било, во која било форма, меѓутоа како квантум дека треба да се чита. Погледнав едно интервју на вашиот колега, почитуваниот и професор Венко Андоновски, меѓу другото тој вели: најпродавана книга во моментов може да биде она која е најглупавата книга, затоа што 90% од човештвото е заглупавено од политики и војни. На Венко нема што да му се приговори, тоа е всушност диагноза во центар. Јас не би била толку строга како почитуваниот Венко Андоновски, ако наполно се согласувам со ова што го цитиравте. Сегам да кажам дека тиражите кај нас во Македонија се нешто што е многу комплексно. Не можеме да кажеме дека најдобрите книги се тие што најмногу се читаат и што имаат најголеми тиражи, но тој однос е многу сложен. Она што е важно во нашата културна средина е што наградите што ги добиваме дека придонесуваат за видливоста. И во тоа смисла сметам дека со
поголем акцент ставање на објективноста, на доследноста на вербата во наградите, можеме да направиме придвижување квалитетните книги и да се читаат. Не зборувам само од аспект на човек што ја добил роман на годината. Овој роман доби 2 претходни награди пред роман на годината и овој роман доживеа Три Марии, доживеа свое второ издание, веднаш после Рациновото признание кога го доби. Рацинова, а потоа и Стале Попов. За истиот роман За истиот роман, значи романот Три Марии доби 3 награди, тоа се 3 награди годишни, што воопшто може да се добијат во Македонија. Јас сум горда на тоа, но сакав да кажам во контекст на вашето прашање околу тиражи. Три Марии е таков каков што е кога сум го напишала. Мислам, без наградите немаше да доживее ни второ издание, ниту да стекне ваква широка не популарност, туку видливост, би рекла. Значи, наградите се тој фактор што ги придвижуваат нештата. Помеѓу издаваштвото и пишаниот збор, колку денеска тежи зборот? Настојуваме да тежи, меѓутоа кантарите на луѓето се многу различни, така што се плашам дека луѓето што професионално се занимаваме со книжевност и како автори, како издавачи, дека многу малку или недоволно можеме да влијаеме на кантарот на другите луѓе. Господја Ќорвезировска, дали денеска недостасува критичката мисла, она мисла која бара напор, посветеност, ослободена од целта да слугува или да некому да служи? Па, стана практика, како флоскула некоја стана, дека немаме книжевна критика, затоа имаме толку врева во книжевност. Ова не е далеку од вистината, бидејќи со згаснувањето на печатените весници и форматот на новинските рецензии како редовни, се наруши ритамот на брзата критичка реакција. Постои книжевна критика, се разбира, меѓутоа таа стана академска, поретка, излегува во специализирани списанија и навидум ни се чини дека не постои. Всушност тоа што не постои е брзата новинска критика. А брзата новинска критика ја нема, бидејќи едноставно во весниците веќе нема такви рубрики. На порталите и на приватните профили на социјални мрежи се појавува нешто што прилега на критика, но тоа некогаш е добро, а многу почесто е лошо, бидејќи секој веќе стана критичар за се, бидејќи полето за представување на сопствено мислење, колку е добро што е широко, толку е и ризично. Францускиот великан Алберт Ками напишал: човекот живее во апсурд, но е повикан да се бори против него. Зарем не живееме предадени и на пасивноста, инертноста? За жал, сите знаеме како би сакале да биде, а не мрдаме речиси воопшто, ниту со малиот прст нешто да промениме. Вака најкарикирано да кажам, сите сакаме некаква граѓанска свест да покажеме, меѓутоа на тастатура, не на улица. Ова, пресликано во другите сфери на културата, е исто. Зошто не има зафатена своевидна апатичност? Како да прифаќаме, да ја прифатиме се на некој начин своевидната сервилност кај нас? Предпоставувам од трупање долгогодишно незадоволство. Предпоставувам. А и во хабитусот на нашите луѓе, на нашиот народ, сметам дека има еден конформизам, дека сакаат промени, ќе ги направи некој друг, не самите. Но и ова што претходно го кажав, трупање на долгогодишни незадоволства е нешто што сега го плаќаме долгот. Се обидувате нешто да смените, не бива. Се обидувате второ нешто да смените. Имам разбирање за луѓето. Не можеме секогаш да ги обвинуваме за се. Ако 10 пати не успеете во нешто, 11-тиот пат не се ни обидувате. Се препуштаме времето да не носи? Да, и очекуваме некој друг да направи нешто за нас. Тоа е многу опасно нешто. Проактивноста нема, вербата во сопствените ресурси. Еве во контекст на темава што зборуваме за литературата. Нели очекуваме наградите да ги добиеме ние лично, ако ги добие некој друг, веднаш сметаме дека не се релевантни. Мислам дека нашиот проблем на сите е што не се радуваме за другиот. Кога ќе почнеме да се радуваме за успехот на другиот, бидејќи тоа го дава успехот на народот, на нацијата, мислам дека би било многу подобро. Бегаме да се соочиме самите со себе без да погледнеме наоколу и главниот преокупација да ни биде да погледнеме кај комшијата. Па тоа го има и во нашите поговорки, нели? Не случајно во македонскиот јазик има да му умре козата на комшијата. Поговорките се секогаш одраз и стереотипите
во одраз на суштината, на вистината. Ние сме таков народ, но ајде да не критикуваме. Се придвижуваат многу работи. Во земјава може би одат бавно, меѓутоа има сериозни резултати. Македонија има одлични писатели од сите генерации. Значи и од младите кои што се насочени на друг тип читање, на повисока дигитална култура. Значи, не може да кажеме дека се е лошо, само малку сме инертни. Имаме одлични писатели, одлични книги во сите жанрови. Атмосферата не е само еколошки затруена, туку јавната сцена е преполна со бучава. А очигледно, од друга страна, тишината е премногу гласна или како? Па треба да се наштимаме, не че ни да е премногу тивко, ниту да е премногу бучно. Кај нас е токму како што велите. Од една страна се повозрасните, или не мора да се повозрасни, порезигнирани, кои што молчат. Од друга страна се најгласните, дури прегласни, оние што можеби не го заслужуваат. Не ги заслужуваат тие децибели. Мислам дека сме во процес на нивелирање на тоа, да се направи некој оптимален шум. Живееме ли во амбиент каде што вистината не се бара, дека стануваме емоционално рамнодушни? Вистина е една многу деликатна работа. Јас сум писател. Вистината е само една од можностите на текстот. Така што треба да се биде предпазлив со вистината, во која доза кој може да ја прими. Не велам да бегаме од неа, меѓутоа и пласирање на сува вистина и болна вистина директно во очи, не мислам дека е некој прогрес за заедницата. Дали има една вистина или повеќе вистини? Повеќе се разбира. Вие во која верувате? Јас сум писател, ќе речам, нели? Јас верувам во вистината што ја создава литературата, а тоа не е вистинска вистина, туку книжевна вистина. Ве плаши ли еднината? Јас сум возрастна, не ме плаши иднината, само многу би длабоко посакувам и за моите деца и за младите луѓе да биде подобро, затоа што има еден факт што е многу поразувачки. Сметам дека во мојата младост работите поквалитетно живеевме во содржинска смисла отколку сегашните генерации. Тоа не е добро генерацијски. Дали тоа ви остава простор за сомнеш, дали воопшто има светлина во тунелот? Не сум песимист по природа, иако понекогаш сум плашлива кон каде одиме. Понекогаш сум плашлива, но еве оптимистички вака да завршиме. Не можеме да не веруваме во нешто поубаво, ти мора да веруваме за да обстоиме, нели? Каде се движиме? Во вистинска насока или? Не сум сигурна. Не сум сигурна во каде се движиме. Мислам дека се движиме одеднаш во повеќе насоки, а тоа значи дека не се движиме кон една конкретна насока. Турбулентен период и книжевно. Дезориентирани сме? Малку да. И тоа се одразува, да се држам до сферата на својот интерес и компетенции, тоа се одразува и во културата, и во книжевноста, и секаде. Бидејќи одеднаш се движиме во 100 насоки. Не можете да стигнете до ниедна цел ако се движите во 100 насоки. Како правецот да ни е мултиплициран. 3 мари. Колку време ја работевте оваа книга? Не ја пишував долго, иако долго ја мислев. Јас се одамна се занимавам со претходниците, верувам длабоко во континуитет на нештата, така што знаев дека сакам да напишам роман кој што ќе има врска со нашите вистински темели во книжевноста со претходниците. Не верувам дека ниедна генерација може сама по себе да направи нешто. Тоа е моја раскажувачка поетика. Одамна го мислам романот, го напишав релативно брзо. Излезе пред неполна година, минатата година во април. Физичкото пишување во констелацијата на мојата лична работа не е некаков репер. Долго ги мислам работите и седнувам да ги пишувам кога речиси се готови. Благодарам за издвоеното време. Благодарам и вам. Оливера Ќорвезировска, писателка, издавач, овогодишна добитничка на наградата Роман на годината за 2025 од Фондацијата Славко Јаневски. Следете уште едно издание на ТВ магазинот Трилинг, во која гостува професорката Слагјана Тасева, почесен претседател на Transparency International Македонија, потоа Весна Ѓоргиева, професорка на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, и Оливера Ќорвезировска, писателка и овогодишна добитничка на Роман на годината со книгата и романот
3 мари. Довидување до идниот петок во исто време. Во меѓувреме може да не читате на порталот trilling.mk. А сега останете со програмите на Телевизија 24. Репризното издание на магазинот е во недела во 19. Довидување.